Со 4 нови животни се збогати зоопаркот во Штип. Од денеска 2 ламури и 2 коати се постојани жители на оваа зоолошка градина. Директорот на јавното предпријатие ИСАР Трајче Здравков истакна дека условите во зоопаркот дозволуваат одгледување на ваков вид животни кои за прв пат се забележуваат во Штип. Од денес зоопаркот Бриони во Штип, кој што е по надлежност на јавното предпријатие ИСАР Штип, е побогат за 4 нови жители, односно се работи за 2 лемурчиња и 2 коати, кои што еве денес пристигна во зоопаркот и се надеваме дека ќе бидат атракција за помладите, но и за постарите, да биде причина повеќе да го посетат зоопаркот Бриони во Штип. Животните се хранат со сезонско овошје и зеленчук, како и со стек. Храната се обезбедува преку донации и остатоци од градскиот пазар во Штип, кажа Здравков. Лемунчињата, лемурите и коатите се донација од Скопската зоолошка градина. Пристигнаа денес, инаку се хранат со сезонско овошје и зеленчук, така да живеат на температури идентични на нашиве, значи нема да има никаква проблем ни со прилагодувањето на нивните живеалишта, ниту со храната. Имаме се обезбедено, така да ги имаат сите услови за да бидат жители на оваа зоолошка градина. Истото се набавува преку донации и, како што знаеме, јавното предпријатие надлежност има на градскиот пазар во Штип, исто така од градскиот пазар ќе взимаме овошје и зеленчук и да ги храниме мајмунчињата. Дополнително на ова зоолошката градина во Штип започна и со хортикултурно уредување. Тоа значи дека до крајот на неделата треба да биде готова и жилката која ќе биде декорирана со цветови. Да, имаме предвидено значи изработка на повеќе такви атрактивни значи скулптури кои ќе бидат обложени со цвеќе. Еднак има овде во зоолошката градина и предвидуваме да има во сите паркови и на дел од кружните текови, со што подобро и поубав ќе биде изгледот на градот, односно хортикултурно ќе го уредиме кружните текови и сите паркови во градот. Живеалиште за мајмуни во зоопаркот во Штип имаше изградено од предходно, но мајмуни досега немаше во зоолошката градина. Здравков истакна дека се работело на доуредување на просторот и сега условите се задоволителни за живот на мајмуните.